Здружението на Роми Авена во Кочани и Основното училиште Малина Попиванова денеска во просториите на Хотел Амор го означија завршувањето на Еразмус Плус проектот ЕСЛ Превентерс и ги сумираа резултатите од проектот: воспоставување на мониторинг систем за рано напуштање на училиштето на ромските ученици од примарните училишта, финансиран од Европската Унија и од Еразмус Плус програмата. На настанот присуствуваа претставници од партнер училиштата од Бугарија и Грција, а нив ги поздрави и градоначалникот Љупчо Папазов. Од мое лично име и од името на општинската администрација и на институциите кои се вклучени во реализацијата на овој проект, сакам да го изразам моето задоволство и да спомнам само неколку збора за овој проект кој дава можност за подигање на капацитетите на невладините организации кои гравитираат на територијата на општина Кочани и во исто време го подига нивото и референците за можно учество на истите во транснационалните проекти кои овозможуваат пристап до средствата финансирани од страна на Европската Унија. Сакам да го потенцирам моментот дека носител на овој проект е невладината организација Авена од општина Кочани, кој дава посебна тежина на целиот овој проект, заради тоа што ги доведува во една состојба да се грижат многу повеќе за темата која е основен дел од овој проект, тоа е грижата за раното напуштање на процесот на образование, особено од децата од ромската популација. Директорот на Основното училиште Малина Попиванова, Благој Петров, го истакна значењето на овој проект во образовниот процес. Темата на проектот, рано напуштање на училиштето, е предизвик со кој се соочуваат најголем број од образовните институции во нашата држава, образовните институции во Република Бугарија и исто така и во Република Грција, но е предизвик кој е препознаен на ниво на многу држави во Европската Унија. Овој предизвик е адресиран преку многу стратегии, акциони планови и препораки на кои и ние преку нашиот проект се придржуваме и даваме свој скромен, но значаен допринос. Раното напуштање на училиштето е предизвик на кој, за жал, во образовните институции многу пати не му се посветува доволно внимание на самиот почеток, односно во моментот кога настанува, се до моментот кога веќе станува предоцна и претставува проблем на другите државни институции. Присутните имаа можност на видеобим да проследат дел од активностите за тоа како се одвивала реализацијата на проектот, кој што има за цел превентивно да делува и да го спречи раното напуштање на образованието од страна на учениците Роми.